Се враќаме во студиото. Тука е господинот Златко Кузманов од Центарот за интегрирана безбедност, инаку и доктор по безбедносни науки. Господине Кузманов, добро дојдовте во Студио 10. Благодарам за поканата и за можноста да поразговараме. Зборуваме за самитот на НАТО кој се одржува во Анкара во Турција. Самит кој е важен сам по себе, но самит кој се случува во едно прилично турбулентно време. Самит кој се случува каде што војната во Иран е сѐ уште и завршена и не е завршена. Со НАТО, со организација која се соочува со доста предизвици, со незавршена војна во Украина и се разбира со оној X фактор наречен Доналд Трамп. Па еве вака, сето тоа заедно, што отприлика се очекува од овој самит? Па, вака, види, овој ден излегоа, еве, веќе некои предвидувања, натписи и така натаму, или она официјално што го претставува раководството од Брисел, од НАТО, тука се наметнува она официјално што се кажува дека ќе бидат главни теми и ќе видиме, бидејќи самитот денеска започнува, утре завршува, па утре ќе има на крај, нели, секогаш има некоја завршна декларација или изјава во која ќе бидат опфатени сите тие клучни точки. А начелно тежишто би било околу три теми. Пред се продолжување на вооружување, зголемувањето на буџетите за одбрана, пред се во Европа. Втора тема би била практично потврдување на единството или на колективната безбедност и определеноста кон членот 5 и единството за колективна одбрана. И трето, поддршката за Украина. Е, сега, ајде, ние мораме, нели, малку, ако гледаме длабински, во ред, ние сме членка таму и сојуз, али да кажеме и за некои работи, можеби што сепак не е сѐ така гладко и така мазно и дека има тука одредени проблеми, одредени предизвици. Овој самит на некој начин се нарекува дека ќе биде пресвртница, историски дури и така натаму, во која смисла? Во промената на улогата или учеството на Соединетите Американски Држави во НАТО, каде што тие најавува дека ќе биде сѐ понамалено, намалено, односно во зголемување на улогата на европските држави од НАТО да ја преземат веќе конечно и практично одбраната на Европа во свои раце, а тука Соединетите Американски Држави само да помагаат. Тоа е она клучното и сега гледаме, ако се така поставени тие три теми, ако велиме зголемување на буџетите за одбрана и понатаму и тоа практично да се покаже, исто и зголемување на военото индустриско производство и иновациите, тоа значи, уствари, преземање на поголема обврска на европските држави за европската безбедност и тие го нарекуваат сега некој НАТО многу поевропско НАТО или НАТО предводено од Европа, а не повеќе од Соединетите Американски Држави. Тоа би значило таа прва тема. Втората тема, практично покажување единство кон членот 5 или колективната одбрана, покажува борба на европските држави во НАТО да ги задржат Соединетите Американски Држави малце што подолго во НАТО, да не одат така брзо, нели, да го напуштаат, за да имаат време да се подготват, бидејќи они изјавуваат дека не се подготвени за некоја идна војна или предизвици, дали со Русија или со друго, односно не се подготвени целосно воено да ја штитат и бранат Европа сами. И третото останува на, нели, поддршката на Украина, ако се мисли дека војната ќе продолжи, ако се најде некој мировно решение, веројатно тие напори ќе бидат во друга насока за реконструкција и стабилизација, бидејќи таму се предвидува сега да повторно да се издвојуваат силни милијарди и тоа НАТО, европските држави да се обврзуваат да се издвојат околу 140 милијарди евра за наредните 2 години, 2006, 2007, 140 милијарди, од кои 60 ги обезбедува Европската унија, веќе ги обезбеди, 80, значи, земјите членки на НАТО. Ние за тоа, еве, баш и не слушавме него колку, кои земји тие 32, колку треба да допринесат. Практично, во наредните 2 години, ако се донесе таа одлука денес и утре, ќе треба да се дадат 80 милијарди од земјите членки на НАТО за поддршка на Украина. Значи, како ќе поделат тоа земјите членки, кој колку ќе учествува во тоа? Тука веднаш се наметнува за нас прашањето дали ние ќе даваме и колку. Па, тоа е одлука на сите, и ние ќе даваме, колку ќе даваме, кој кажал, кој одлучил, како натаму, колку е, тоа е сепак големо оптеретување покрај она, нели, тековно што се издвоја, не само за нас, него и за сите овие помали држави со послаба економија кои се членки во НАТО. И гледате сега, тука, па јас би кажал друга специфика која забораваме и никој не ја збореше овие анализи неколку дена околу самитот на НАТО и овие пишувања што има и по медиумите. Пак се враќаме на она, сите забораваме на тактиката на претседателот Трамп. Нели, пред самитот се закануваше, праќаше остри пораки, не ве браниме повеќе, не не поддржавте, не не поддржавте у војната со Иран, зошто ние НАТО, кога ние издвојуваме, вие не издвојувате, ние повеќе, зошто американските граѓани да плаќаат за европската безбедност? Тоа беа неговите изјави пред самитот на НАТО. Значи, пак онаа тактика, знаете, јас што веќе ја научивме, али никој изгледа не ја совладува, тој прво ќе се закани, каков му е стилот, знаете, ќе изврши притисок на спротивната страна, ќе се закани, ќе наметне одредени остри реторики, спротивната страна се повлекува и прави отстапки. Истото го гледаме на некој начин сега, за жал, и во однос на самитот на НАТО. И е нормално, се создаде тензија кај европските држави во НАТО, ветувања и пред генералниот секретар особено, да, ќе вложиме, ќе продолжиме со издвојување, па и преку 5% и така натаму, што малку е прашање колку е тоа реалистично за сите држави, бидејќи, гледајте сега, во ред, ако се определило, ако нема други решенија во Европа, јас ве гледам поинаку. Јас, може и војна, ете, веројатно може и до војна да се дојде. Али ајде нека се исцрпат прво сите политички, дипломатски мерки и можности да не дојде до таа војна, дали со Русија или со некоја друга закана. Па ако нема разбирање од руска страна и трета, па тогаш еве Европа оди во ревооружување и се подготвува за некоја војна за 4-5 години, тогаш да кажеме нема друго решение, отишло се во лудило, веројатно ќе постои некоја војна. Него ајде да се искористат, јас, моја логиката, утре и јас сум, цел живот бил војска и така, но ќе ратуваме, ако се брани, треба да се брани државата, нели, таму кај што се сојуз. Али да се искористат сите претходни политички, дипломатски мерки да не дојде до тоа. Да. Ние сега имаме еден процес, вооружување, вооружување, спремање за војна, не, и практично нема никакви отстапки ни од руска страна, ни од европска страна во тоа. Значи, тука предизвиците се големи за овој самит, бидејќи евидентно е дека, видите сега, некој ќе каже, па дали ќе се повлечат Соединетите Американски Држави од НАТО? Па тој процес е веќе започнат. Трамп тоа го кажа, претседателот Трамп, и они веќе почнаа такви процеси, само не се експонирани толку во јавната. Нели, прво беше најавено оно повлекување околу 200 и нешто офицери американски од штабовите и командите на НАТО. Тоа веќе се спроведува. Посебно во двете здружени оперативни команди во Норфолк и во јужната команда, јужното крило во Неапол. Најавени се у наредните 6 месеци ревизија на силите на Соединетите Американски Држави на европско тло, каде што се намалува за 30-40% борбените авиони, стратешките борбени авиони, подморниците. Еве, се укинува распоредувањето на таа оклопна бригада американска во Полска, се укинува укинувањето една бригада во Романија и така натаму. Значи, процесот е веќе започнат на ревидирање на силите на НАТО, на Соединетите Американски Држави на европско тло. И сега тоа е веќе голем предизвик за европските држави од НАТО, како да најдат хитни решенија за да ги доместат тие капацитети, бидејќи тие не се мали. Тоа ли е пораката што ја пратија Рут и фон дер Лајен вчера, кога кажаа дека Европа мора да се потпре на сопствена одбрана и дека мора да се потпре на одбрана, да проектира одбрана без поддршка од Америка? Тоест, да може сама да се брани, едноставно. Да, во таа насока и видите сега тука се. И да. Под прашање, може ли, според вас, Европа, сега, Европа е малку поширок поим од Европска Унија, бидејќи тука по дефолт спаѓа и Велика Британија, затоа велам Европа. Може ли Европа тоа да го направи сама, според ваше мислење? Тие донесоа почетни одлуки да одат во таа насока. Соединетите Американски Држави, администрацијата велат, не, тоа не е доволно, врши притисок да се тоа зголемува. Европските држави и секретарот генерал ветуваат и со овој самит се ветува да ќе се продолжи и со практични мерки да се продолжи тоа, да се зајакне уште повеќе, да се издвојува, да ги уверат стратешкиот партнер од Соединетите Американски Држави, најголемиот партнер во НАТО, дека тоа Европа еве го прави со практични чекори, посебно во тој дел не е само издвојување на буџетот, нели, во зголемување на военото индустриско производство, кај што има големи проблеми. И во иновациите, и во здружувањето на ресурсите, бидејќи Европа со овие капацитети што ги сега има за производство на вооружување, вооружени системи, не може да стигне во наредните 5 години тоа да го произведе она што и фали, бидејќи пред тоа се потпирала. И тука се четири-пет клучни области кои се однесуваат на таа европска безбедност, што недостасуваат и во противракетната одбрана, и за одбраната од дронови, и за офанзивното делување со дронови, и тука и вселенската одбрана, така натаму, тоа се области каде што доправо мора да се вложува, а нема капацитети. Овие индустриски војни капацитети во Европа, Британија, Германија, Франција, овие поголемите кои произведуваат, Италија, веќе имаат нарачки за 5-10 години и пребукирани се, не може да стигнат тоа да го направат, да наредните 10 години се направени нарачки. Силни милијарди се одобрени за да се произведуваат вооружени системи, посебно тука овие ракетните системи, па за среден или за подолг рок, бидејќи еве сега Соединетите Американски Држави, нели, во оваа повлекување или нивно редефинирање на силите во Европа, најавија дека на Германија нема да ги испорачат, нели, оние Патриот системи кои се за средна делување, за противракетна одбрана на средни и далеки, на подалеки домет. Тука, тоа се скапи системи кои не може да ги обновите одма. Значи, пред Европа, европските членки на НАТО, практично, за да преземат тие да биде тоа многу проевропско НАТО и предводено НАТО од европските држави, реално сите тие капацитети ќе треба многу време и средства да се заменат, ако успеат да се заменат. И мислам дека тука Соединетите Американски Држави, ова што го реков на почеток, Трамп изврши притисок, ќе ги принуди да се издвојува уште повеќе, пак тие тука ќе бидат, ќе поддржуваат, ефектот ќе го направат, бидејќи не може, свесни се тие дека не може тие сето тоа да го заменат, сите тие капацитети што ги има Соединетите Американски Држави да ги заменат така брзо. Да, и веројатно дека, иако сите се обврзуваат дека ќе ги достигнат тие 5%, дека и тоа е тешко реалистично во догледно време. Ма не, тоа се големи средства, видете, тоа и само еве и за нас, ли, помалите држави, тоа и по другите овие средно развиени држави се спротиставија или има негодување Италија, Шпанија, Португалија и други држави, овде Унгарија, Романија, не Романија, Унгарија, па и други држави се на тоа има искажа незадоволство, бидејќи трпи економијата. Ја затоа велам, пак се враќа, ако се веќе нема други решенија, треба се оди кон војна или Европа се брани, веројатно тогаш ќе оди на тоа, нели? Тогаш гледате како одат буџетите и во Русија, и во Иран, и кај има војна состојба, тогаш веќе не гледате колку ќе биде, нели, буџетот, него се оди, али велам, ако се исцрпат сите други мерки, да и со Русија се преговара, или она и Соединетите Американски Држави што го залага, ајде, дај да постигнеме како стратешка согласност, разбирање со Русија, да се договориме да не дојде до војна и тие да се повлечат и овие да ги повлечат капацитетите, да се намали таа тензија. Веќе ако тоа го нема разбирање, веројатно ќе оди, тогаш ќе бидат и повеќе од тие 5% ако се дојде до такви предвоени состојби во овие државите, тоа ќе биде катастрофа. Нормално, нели, воени состојби по широки размери со несогледани последици за економиите и за развојот на државите. Да, американскиот претседател Трамп се слушна по телефон со украинскиот и рускиот претседател Зеленски и Путин пред неколку дена. Најавена е средба и со Зеленски на самитот на НАТО во Анкара. Трамп најави дека после потпишувањето на договор, мировен договор со Иран, кој патем сѐ уште го нема, ќе разговараме и за тоа, дека ќе се посвети повеќе на Украина. Мислите ли дека сега американската администрација има капацитет доволно да се посвети на Украина за повторно таму да притисне да се постигне барем некакво примирие, ако не траен мир? Па има, тоа и го најавивме, тоа го, еве, претходните анализи дека се очекува, и реков и јас дека Путин пред се реагира на позивите од Соединетите Американски Држави и Трамп за евентуално да седне некоја преговарачка маса и да се прекинат дејствата и да се почне да се создаваат некои услови за прекин на таа војна во Русија, во Украина. Да, он се, видете сега, на четврти, пети, на четврти за денот, нели, на независноста, веќе разговараше тој со Путин телефонски, велат дека разговарале 3 сати 30 минути, 90 минути. Одма после тоа разговарал со Зеленски телефонски. Значи, ова е сега договорена средба од некниот пети, да се видат и денес, односно утре, да овде во Анкара, да разговараат практично за тоа, бидејќи веројатно во телефонскиот разговор и Путин, Зеленски искажале желба или спремност да седнат, да се отпочнат преговори, да се прекинат тие борбени дејства. И тоа ќе сега биде обидот на претседателот Трамп, кој денеска исто најавуваше има расположение и така натаму, да може тоа да се случи, односно да се отпочне одново тој процес, да се пратат, нели, тие претставниците од Соединетите Американски Држави и во Киев и во Москва и да отпочнат повторно да разговараат за некој нацрт мировен договор, каде што се споре околу оние точки, да ги отпочнат тие преговори што ги прави и пред тоа. И мислам дека тоа ќе оди во таа насока, што ме веќе изјавија, ќе се видат и да очекуваме дека набрзо, ете, тие претставниците на Соединетите Американски Држави ќе бидат пратени во Киев и Москва, да, еве, да преговараат повторно околу тие жешки костени прашања што беа предмет на недоразбирање и во претходните обиди и минатата година. Да. Кога зборуваме за Турција и нејзината улога на Блискиот Исток, таа е, се чини сѐ поголема, особено во последните години. Но тука и секогаш се зборува за тој некаков можен конфликт со Израел, бидејќи некако прераснуваат тие во два главни спротивставени ривали. Но аналитичарите велат дека тука веднаш се наметнува еден сериозен проблем. Турција е членка на НАТО. Било каков конфликт со Израел би ја доведел во прилично деликатна состојба организацијата. Затоа се зборува за создавање на некаков нов безбедносен пакт таму, кој би бил паралелен, не би значел, да речеме, исклучување на Турција од НАТО, но таа најавува некаква одбранбена алијанса, ајде да кажеме, со Саудиска Арабија и со Пакистан. Како што некои веќе и го нарекоа блискоисточно НАТО. Верувате ли во таа опција дека е можно и реалистично да се случи до крај? Вака да потсетиме што не се знае. Уште 2015 година Соединетите Американски Држави беа иницијатори да се создаде тој блискоисточен сојуз, некој го нарекува, нели, арапски НАТО или исламски НАТО, него така беше тогаш наречен иницијатива од Соединетите Американски Држави, каде што сака пред заливските држави да ги обединат сунитските држави визави шиитскиот Иран. И таа иницијатива за создавање на арапски НАТО, така да го наречеме, односно блискоисточен сојуз меѓу арапските држави, од заливските арапски држави, пред се од сунитските правеци во исламот, тоа беше започнато уште тогаш. Е, сега, тоа не се реализира тогаш, беше и донесена одлука во Египет да се тоа направи на арапскиот самит на арапските држави, него од повеќе причини тоа не се направи така да биде цврст сојуз. Е, сега, ова преструјање на Блискиот Исток, имаме тука поместување на картите на Блискиот Исток големи. Ова сега што се случува и со Иран, и со Израел, така натаму, допрва мислам дека ќе има репозиционирање, преместување и делење на картите поинакви на Блискиот Исток. И тоа води во таа насока, обидите сега кој како со кого ќе направи сојуз. Бидејќи ова Саудиска Арабија веќе, Турција се надоврзува на веќе склучениот стратешки договор меѓу Саудиска Арабија како најголема муслиманска држава со Пакистан, нуклеарна сила, исламска држава. И Турција гледа тука шансата да се приклони кон тој сојуз, затоа што, нели, ете, Саудиска Арабија има големи финансиски средства, Пакистан нуклеарна држава, а Турција е веќе голема, има голема воена индустрија. И тоа е, тука веќе има најави да се приклучи Египет во тоа и Катар, во тој сојуз арапски или блискоисточен или така да, како да го наречеме, исламски НАТО. Но тоа е противтежа практично и на обидите на создавање партнерство, гледате сега, партнерството па на Израел со Грција, со Кипар и посебно што е интересно со Индија. Бидејќи и тука е, гледате сега, Пакистан, односот со Индија, тоа е тоа преструјање сега на Блискиот Исток, пред тоа беше позиционирање во однос на Иран, сега гледаме една друга позиција. Значи, секогаш, од друга страна, секогаш и арапските држави, нели, се позиционираат во однос на Израел. Значи, овој обид на Саудиска Арабија, Пакистан и Турција за некој сојуз, каде што еве се заинтересирани и Египет, можеби и Катар, се гледа во однос на стратешкото партнерство на Израел со Грција, односно со Кипар, односно пред се со Индија, која, нели, со Индија, знаете дека и пред овој нападот, премиерот на Индија беше во посета на Израел и сѐ повеќе се зајакнува таа соработка помеѓу нив. Значи, така го гледам тој дел, бидејќи тука се работи веќе за контрола на Блискиот Исток, на безбедносен план, па и од аспект на ресурсите и од аспект на поморските тесни патишта. Гледате сега колку тие тесници добиваат стратешка важност, која држава го има тоа во своите граници, како Иран, што еве инсистира, и овој другиот ваму, нели, од делот во Црвеното море, Панамскиот канал, или ова доле кај во Индонезија и така натаму, и Сингапур. Гледате сега, тие поморски патишта и тесници добиваат стратешко значење во практично водењето на меѓународната политика и безбедност. Интересно е дека Грција и Израел одржаа поморски маневри буквално пред самитот на НАТО во Анкара. Некои кажаа дека тоа е на некој начин и сведна порака за Турција. Па да, ние знаеме односите, нели, непријателството и нетрпеливоста меѓу Грција и Турција, таа е константна, а сега на тоа се надоврзува веќе ова е односот позаострениот на Турција и со Израел. И противењето практично на Израел и бидејќи тие, еве, гледаме сега, сите и Турција и Израел имаат однос, стратешки однос кон Соединетите Американски Држави и сега гледате како Израел дури јавно се спротивствува да Турција не, да ги наруши, да го наруши тој однос на Турција со Соединетите Американски Држави, особено во наклонетоста на претседателот Трамп да ѝ помогне на Турција да одобри одредени борбени системи, дали мотори за ставање во функција тој новиот борбен авион на Турција, или па да не продажба на F-35, каде што е блокирана таа продажба продажба поради тоа што Турците купија тој С-400 противвоздушен систем од Русија. И тука е практично и денеска, мислам, имаше изјава од премиерот на Израел, каде што јавно се спротивстави, даде јавна изјава, ние сме против, и порака им прати на Соединетите Американски Држави, ние сме против да им продадете на Турција F-35, а борбени авиони од најмодерните. Јас тука мислам дека ова што беше најавено, дека поизвесно е тука дека Турција ќе издејствува да добие мотори, борбени авиони за мотор, авиони за борбениот авион кој го произведуваат, новиот од пета генерација, и тука да им биде нив практично главното тоа каде ќе ја развиваат својата воена индустрија. И тука еве се очекуваше, нешто беа најави дека може и тоа да се одобри, али немаме уште таква одлука дали Соединетите Американски Држави ќе одобрат да извоз бе негде околу 80 се спомнуваат мотори, авиомотори за борбениот авион на Турција, кој е веќе прототип направен, веќе има и некои нарачки од Индонезија и Турција и така натаму, али немаат свој, не, тоа е истиот авион сега што го користат прототипите Кан, борбениот авион на Турција, се истиот тој мотор кој го користи, се користи за F-16 борбените авиони. Кога тука, кога сме во регионот и војната во Иран, која, како што кажав, сѐ уште не е целосно завршена, еве, денеска прочитав дека имало некој напад ракетен врз некој танкер тамо, имаме некоја чудна ситуација, потпишан е тој меморандум за разбирање, сега траат преговорите помеѓу Соединетите Американски Држави и Иран, добиваме контрадикторни информации во однос на тоа кој што добил, кој што ќе добие, кој што има и така натаму, но голем дел од светските аналитичари се согласни дека сега, после интервенцијата, која не знаеме дали е целосно завршена, дека Соединетите Американски Држави фактички, од ова барем што се гледа, не добиле ништо посебно. Особено е интересно што Иран сѐ уште зборува дека тие ќе наплаќаат за Хормуз, дури велат, пријателските земји нема да плаќаат, други ќе плаќаат, иако Соединетите Американски Држави кажа дека инсистираат пролазот да биде слободен. Нуклеарниот договор со Иран е сѐ уште нејасен, не знаеме кои ќе бидат контурите, што ќе добиеме, дали ќе биде исто како претходно со претходниот нуклеарен договор кој беше склучен со претходна американска администрација. Прилично конфузна ситуација имаме, ми се чини. Сега во моментот практично и со ова организирање на овој погреб кој е плански направено и така натаму, да се мобилизираат масите во Иран, да се покаже единство на државата, дека отпорот продолжува и така натаму, сето тоа покрај она што ете да се изврши тој погреб, има секако да тој организиран на тој начин, односно практично се користи, двете држави користат да купат време. Точно е тоа дека сите тие цели не беа остварени од страна практично на Соединетите Американски и Израел, а од друга страна Иран претрпе тие штети што ги претрпе, но секако не беше поразен. Сега двете страни купуваат време, бидејќи гледате сега, практично Хормушкиот теснец, Иран свати дека за време на војна, бидејќи кога и за време на изборбените дејствија, тој Хормушки теснец како асиметрична алатка им помогна да се спротивстават со затварањето, да се спротивстават практично на големата воена сила, тој нема тоа да се откаже, па ни во овие мирновремени услови да го користи Хормушкиот теснец како алатка и за издејствување што подобри услови во мировните овие преговори. Така да, тоа е јасно и ќе инсистираат на тој суверенитет. Еве, се договараат и со Оман да направиле, еве, и денес некој заеднички центар, го велат за контрола, за помош, за еколошка заштита, уствари за да се издејствува, да остане она нивното, да наплаќаат на некој начин и да го обезбедуваат преминот тие да одговараат, бидејќи тоа ете они цена се протега во тие нивни територијални води, а тамо тие тој мал премин, па веројатно практично и не постојат тие меѓународни води или каде што може да се исклучи нивниот суверенитет и да не плаќаат сите тие, бидејќи толку многу бродови поминуваат со нафта и со други производи. Така да, тука закочен е процесот, условите, видете, меморандумот, вели, меморандумот за разбирање е толку лабава рамка, тој не е договор за мир, каде што тие 14 члена се толку условувачки и комплицирани, каде што е наведено дека ќе одиме чекор по чекор, додека не се заврши и исполни еден од тие условите, не може да се премине на другиот. Значи, тој ќе биде макотрпен процес, каде што може да дојде до прекин на тие преговори, па дури може да дојдат и повремени ескалации, вооружени напади, така, па одново обиди за да се започнат, да се продолжат преговорите и така натаму. Мислам дека тој процес на тој начин ќе оде посебно, па и после овие јавни пораки сега на овие масовни собири во Иран, каде што беа повторно кажани тие закани кон Израел кон Соединетите Американски Држави и така натаму, што не укажуваат на мир, односно на продолжување на тоа непријателство и што е многу лошо и ги оптеретува овие разговори во наредните шест дена кои беа предвидени, бидејќи ако сакате да постигнете некој мирен договор врз основа на тој меморандум за разбирање, вакви пораки сигурно нема да помогнат. Во ред, тоа е искористено за подигање на населението во Иран, така натаму, единството, поддршката и да добијат практично поголема поддршка и преговарачите во понатамошните тие преговори за овие 20 дена да издржат со условувањето да не попуштат за секој член кога ќе преговараат од меморандумот. Да, кога зборуваме за погребот, интересно е, најавија околу 100 или повеќе од 100 земји учество на погребот на Хаменеи, кој треба да трае околу недела дена, ми се чини, ќе се шета низ цел Иран, но ќе се шета и низ Ирак, и, значи, низ соседни држави ќе се покажува едно, да речеме, зоната на влијание на Иран, каде што треба да се искористи тоа за едно мобилизација на населението, јавното мислење и така натаму, да се покаже целиот тој отпор. Но интересно е, како што кажав, 100 земји најавија сепак учество, меѓу кои делегација на Саудиска Арабија, на Турција, нешто што сепак вела дека е дипломатска победа за Иран, бидејќи на тој начин Иран и враќа на Америка дека не само што не се изолирани, туку имаат и силна поддршка во светот. А тоа е во она насока, видите се, арапските држави, она што го имаат односот кон Израел, сигурно дека арапските и заливските држави овде, па и Турција, не сакаат Израел да доминира во тој Блиски Исток. И тоа е сигурно, колку и да тие бидат поддржани од Соединетите Американски Држави или да овие држави има раскол меѓу сунитите и шиитите кон Иран од останатите исламски правец, а секогаш тие на некој начин ќе бидат, ќе се солидаризираат, а нема да дозволат да Израел доминира во тој блискоисточен регион. И во таа насока сепак ќе се вратиме на овие идни сојузи што ги рековме и пред малку, овој во однос на Турција, Саудиска Арабија, Пакистан и она Израел што го прави, па и каде ќе се позиционираат и останатите заливски арапски држави. Бидејќи тука овие држави веќе, сега гледате, тука има и веќе поединечни договори од Иран повторно, ако се тие ракетираат, тука има амерички бази, веќе некоја соработка повторно се воспоставува како што беше и со Иран, со Катар, со Бахрејн, со Саудиска Арабија, враќање одредени средства, трговијата, тие тоа и пред тоа го има. Ако во оваа војна тие беа тука практично искористени како база за напад кон Иран. Али тие соработката и економијата во одреден дел таа меѓу нив постои, ќе постои како арапски држави. Така да, тука мислам дека во тој однос тоа не да го гледаме како победа или на Иран или издвојување предност, него сепак тие што се арапски држави дојдени, не дојдоа на погребот, тие пред се од заливските држави, веќе се во оваа насока што велам, бидејќи сигурно тие не го мразат толку Иран, колку што, еве, нели, не го сакаат толку Израел. Да, кога зборуваме за Иран, не знам дали сте го гледале тој професор Јанг, кој стана популарен некако во светот со неговите предвидувања уште пред интервенцијата, каде што тој тврдеше дека сигурно нема да успее интервенцијата и ги кажуваше своите аргументи дека режимот нема да биде сменет, дека и кажуваше зошто. Сега тој вели вака, вели ова што отприлика вие го кажавте, вели ова е само купување време, вика, на администрацијата на Трамп. Вика, јас сум сигурен дека ќе има и копнена интервенција. Ги спомнува тие 60.000 трупи кои најавија дека се подготвени, особено да интервенираат на тие иранските острови, на Харк и на другите. Вели, сигурен сум дека ќе има, сега е, вели, лето, се чека да поминат горештините. Тој дури даде и тајмлајн, рече, моја проценка е најрано декември, а најдоцна март. Дека, вели, нема да се откажат Соединетите Американски Држави и Израел од интервенцијата во Иран. Што мислите за тоа? Па сега, тоа се веќе калкулации. Еве, ако одиме сега логички, следно што следи, ова ќе помине, нели, летото, ќе се проба со овие 60 дена нешто да се направи. следат изборите, меѓу изборите во Соединетите Американски Држави. Да не заборавиме, бидејќи без оглед на самостојноста во одлуките на претседателот Трамп, тој зависи на некој начин од Конгресот и од Сенатот. И имавме тука, знаете, две-три веќе резолуции каде што сакаа да го стопираат, да не смее да војува, да употребува силата, па преку ноќ ја сменија таа резолуција со теско мнозинство. Престојат избори, и меѓу избори за Сенатот и Конгресот и во Соединетите Американски Држави. Не се знае кој ќе биде распоред на силите после тоа. Ако до тогаш не се направат одредени борбени дејства, тогаш ќе се чекат после тие избори. А ќе се знае после тие избори дали ќе има демократите мнозинство или републиканците. Ако има мнозинство демократите, тоа нормално дека ќе донесат повторна резолуција и ќе му забранат да употребува војската во воени дејства без одлука на Конгресот. И веќе тука имаме јасна слика. Ако победат и имаат мнозинство републиканците, тогаш се е можно, нели? Али тоа велиме од октомври, ноември. Исто избори се очекуваат и во Израел, нели, сега. Така да, такви предвидувања сега да не шпекулираме, да се врзуваме за она што е реално. Ова е реалното. Мислам дека на некој начин до големи борбени дејства не би требало да дојде до тие избори, меѓу избори во Соединетите Американски Држави. Може вака спорадични ракетирања, проблеми, како што реков, прекини. А за копнена офанзива, сега, знаете, тоа не е така лесно да изведувате. Ние сега, кога имавте концентрирани сили, сите тука беа во регионот донесени, беше интензитетот на борбените дејства на највисоко ниво, тогаш се прават тие такви операции. Вие кога ќе повлечете силите, залихите, испразните, не може да планирате така лесно копнена офанзива, посебно не ова што реков на Иран, каде што е таа комплексна. Значи, тоа не оди така лесно и да некој планира таква офанзива, тука минимум 6, 7, 8 месеци треба да правите подготовки, да довлекувате сили, средства, да ги полните магацините и така натаму, за да тоа да го успеете, и една напомена друга. Овој затише, јас, нели, бидејќи кога реков пред 2-3 месеци дека ова нема долго да трае, од тие причини, посебно и економските, и не може и да трае долго и за Иран, ни за Соединетите Американски Држави, и посебно затоа што, гледате, сега се даде 2 месеци да се обноват, бидејќи настана голема криза, да се обноват стратешките резерви на нафта, потрошените на нафта и плин. Бидејќи трпеа сојузниците и во Азија и во Европа на Соединетите Американски Држави. Не трпеа толку Соединетите Американски Држави и Русија од недостатокот на нафта и плин. Трпеа сојузниците. И обично резервите државите ги имаат околу 2 месеци. После два и нешто месеци се одблокира тоа, сега на големо се полнат резервите, повторно во државите ги полнат своите залихи што ги истрошиле и резервите, па ќе видиме за 2-3 месеци ако го наполнат, кај ќе наполнат, дали пак ќе се решат, ќе дозволат или ќе се противат на овие актери што ја водат војната овде, тоа да се направи, бидејќи шоковите за светската економија беа големи, така да не може тоа во недоглед да се оди да се прават такви економски штети на економски план. Да. И добро, уште за крај, ние зборувавме за војната во Украина, отприлика што може да се очекува. Мислите ли дека, еве, гледаме дека имаме таму една ескалација на состојбите, особено во последниот месец со едни зголемени напади врз руските нафтени капацитети, врз рафинериите, складиштата за гориво и така натаму, што веќе предизвика една сериозна нафтена криза во Русија. За прв пат рускиот претседател Путин излезе и признае дека е тоа така. Мислите ли дека овој притисок кој Украина го прави, а кој имаше информации дека е договорен со Трамп на некој начин, ќе може да го примора рускиот претседател да седне да преговара овој пат? Да, тоа беше најавата дека тоа нов пристап, стратегија на асиметрично воење во длабочина на руска територија и со правење штети во инфраструктурата да го принудат Путин да седне на маса. Веројатно на некој начин и вродило со плод, но знаеме дека и можностите на Русија да возврати со јаки системи е голема, па еве гледаме сега тие штети и она што ги прави. Значи, тоа може би не е сега тоа решението, сепак пак военото, него да се седне на преговарачка маса. Јас реков дека Путин пред се веројатно очекува, без оглед на повиците на Украина, повиците од Европската Унија, тој сака повик од Соединетите Американски Држави или големите сили. Бидејќи мислам дека прашањето за Украина за него не сака да разговара кој оно што го разговара во Алјаска кога беа заедно. Не зборат само за Украина. Не зборат само за решавање на војна, оваа војна. Русија сака да се седнат со Соединетите Американски Држави, веројатно и Европа, да се договорат, да направат меѓународен безбедносен договор што понатаму за европската безбедност, за нивниот сооднос, за геостратешкото позиционирање, интересите до кој каде ќе се протега, до каде ќе навлегува со сојузот или нема да застане ширењето на сојузот и сите оние безбедносни елементи кои влијаат на таа линија на разграничување, дали ќе има повлекување на силите да се намали намали тензијата, да се повлечат ракетните системи, да дојде до релаксација на безбедноста во Европа, или ќе продолжи кон она што го рековме преска на почетокот, дека нема таков договор да се постигне и тоа значи одење кон некоја идна војна, многу скорошно идна војна во Европа. Мислам дека тоа сака Русија, да се умеша посериозно Соединетите Американски Држави, па и други тука, и Кина и така натаму, и да се посредува една голема меѓународна конференција за поширок договор за безбедноста во Европа, а не само за прекин на војната во Украина. Да, добро, таа војна во Европа, многу се зборува за тоа, ние само се надеваме дека до тоа нема никогаш да дојде, дека сето тоа ќе остане само на зборови и да се надеваме на студена војна. Господине Кузманов, ви благодарам за ово учество. Благодарам на поканата. Со ова го завршуваме и вториот дел, почитувани гледачи, продолжуваме со Бојан Павловски од организацијата ЕСЕ, координатор за јавно здравје и женско здравје.